Како да поголема обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Добар ден, почитувани, добре ни дојдовте во нашата емисија «Одговорности и одговори» во рамки на програмата «Радио што се гледа». Денешен наш гостин е Петар Ристески, пратеник во Македонското собрание, со кого ќе дискутираме на актуелни теми поврзани со економско-политичката состојба. Има многу прашања, верувам дека ќе имаме и доволно време да одговориме. Добре ни дојдовте во нашата студија. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Добар ден и на вас и на вашите слушатели и гледачи преку вашиот Facebook портал. Ви благодарам уште еднаш на поканата. После подолго време еве да гостувам во вашето радио и во вашата емисија и мислам дека ќе дадеме одговор на многу прашања, ќе отвориме многу теми да зборуваме, што секако се во интерес на граѓаните на Прилеп и на Република Македонија. Би започнала од позицијата во која што вие најчесто сте на говорницата на Македонското собрание и тоа како член на Комисијата за земјоделство. Земјоделците беа први кои што ги отворија протестите во држава. Неодамна се одржа протест на земјоделците на излезот од Прилеп. Реагираат на несоодветните одлуки кои што ги носи централната власт за помош, за субвенционирање и за начин да се најде како да се излезе од кризата во која што се наоѓа македонското земјоделство. Што вие како пратеник и член на таа комисија можете да делувате за да се подобри положбата на земјоделците во ова време кога сме во, се чини во овие 30 години обстојување како независна држава, во најголема криза за производство на храна? Видете, факт е дека аграрната политика на оваа власт, почнувајќи од доаѓањето на власт на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ од 2017 па наваму, навистина е влошена состојбата на земјоделците во Република Македонија и тоа од година во година проблемите се повеќе излегуваат на површина, не се решаваат проблемите. И јас во една прилика оваа власт, оваа влада ја нареков купи ден помини влада, бидејќи се обидуваат со некои решенија од денеска за утре да купуваат социјален мир кај одредена група на граѓани, но никако не се заземаат за системско решавање на проблемите и тоа проблемите ги прави уште поголеми. И од тука овие протести не се само земјоделците, гледате дека деновиве излегува на протести буквално сите граѓани на Република Македонија од сите општествени сфери. Почнаа земјоделците, гледате сега административните работници, наставниците најавуваат штрајк, образованието, значи комплетно има незадоволство генерално од работењето на оваа влада, бидејќи основното нешто е што нема оваа влада, не реализира проекти, не работи, се задолжува од мерата надвор. Ние имаме екстремно задолжување од 2017 година па наваму со скоро 600-700 милиони евра годишно задолжување. Остварување на буџетски дефицит имаме во 2020 година околу милиарда евра. Во 2021 е нешто помалце 600 милиони и сега имаме во 2022 година најавен проектиран буџетски дефицит во буџетот, приносењето на буџетот на Република Македонија за 2022, најавен буџетски дефицит за граѓаните да му биде поедноставно да разберат што зборувам, пари што ги немаме со кои треба да се задолжиме, а се предвидени да се потрошат во 2022 беа некаде 540 милиони евра. Еве, и вие да знаете и граѓаните, во моментов досега владата остварила буџетски дефицит од 300 милиони евра само за, не цели 300 милиони евра, само за 3 месеци. Ако одиме сега по квартали, ако со истиот, со истото темпо
оди ова задолжување, односно зголемување на дефицитот, би дошло повеќе од милиарда, милиарда и 200 евра. И не можеме тука да зборуваме сега за помош во земјоделството, кога остваруваме вакво недомајкинско работење, а овие пари, верувајте, во најголем дел одат во приватни джебови. Се... Но власта би рекла дека станува збор за светска економска криза, особено на тлото на Европа, кога Европа е соочена и со војната во Украина. Дали е тоа само оправдување или пак конкретно да се задржиме за земјоделството, може да се преземе нешто интервентно со што би се овозможило земјоделците, оние кои што произведуваат храна, барем да се чувствуваат дека не се на работна социјална екзистенција? Ниту проблемот доаѓа одеднаш, ниту се решава одеднаш, но интервентно, да, може да се помогне, но, како што кажав, оваа влада во многу наврати и тогаш, по големи реакции од опозицијата, настојувања од собраниска говорница, десувањето во собранието, но и на терен, и секако големиот притисок од граѓаните, во овој случај од земјоделците, тука ќе ги наведам тутунопроизводителите, лозаропроизводителите, оризопроизводителите, јаболкарите, сите во одреден момент кога ќе дојди неодржлива ситуацијата, го канализираат својот револт, излегуваат на протести, се здружуваат, се обединуваат и во тој момент тогаш на владата и текнува да го решава проблемот, односно да гаси пожар. И имавме случај каде што се интервенираше во тутунопроизводителите за поддршка некоја измислена ковид мерка од 5 милиони евра. Но тоа, кога ќе го пресметате по килограм предаден тутунопроизводителите, доаѓа да му се помогне со некаде 10 денари по килограм тутун, а ваму сме ги оштетиле за 120 денари, за 100 денари при откупот на тутунот во цената на производството. Јас ќе кажам, конкретно за тутунопроизводителите, ние, како пратеничка група, јас го поднесов тој предлог закон за измени и дополнување на законот за тутун, беше намерата добра, чесна, заедно со градоначелниците и пратениците од регионот кој најмногу произведува тутун, Пелагонискиот регион, поднесовме до собранието предлог закон, со кој мислевме дека ќе се решат поголемиот дел од проблемите, но тука наидовме на недомајкинско, нечесно однесување од пратениците од власта. Во моментов имаме поднесено амандмани од страна на пратениците од власта и следете ме внимателно, ние баравме со тие измени на законот за тутун да се забрани увоз на ситно лисен тутун додека не се откупи и последното ливче на тутун, последниот килограм од домашно производство, со цел да се заштити домашното производство и со цел да се заштити цената на домашниот тутун, на домашниот производ, да биде повисока и да се цени реално и квалитетно и луѓето да си ја наплатат реално својата мака. Во овој момент имаме да производствената цена на килограм тутун да чини 190 денари, ако е се користи работна сила за која треба да се плати, популярно наречени во Прилеп ги викаме аргати, значи преку 190 денари, 195 денари, без аргати луѓето што обработуваат помали површини, ги чини 150-160 денари по килограм произведен тутун, а ваму му се откупува тутунот по просечна цена од 140-150-160 денари и очигледно дека работат со загуба. И да се надоврзам на законов, поднесоја од власта пратениците амандмани со кои се вели да се забрани увозот на тутун, да, но на класите на тутун, на сортите на тутун, Прилеп, Јака, Джебел, Отля, тие се, производителите на тутун знаат, но еве јавноста да знае, тие се автохтони сорти на тутун, класифицирани, сертифицирани во Институтот за тутун во Прилеп. Зошто да забрануваме увоз на домашни сорти на тутун кои ги нема на друго место? Од каде би се увезли, тоа е на игра, класична, перфидна игра, злоупотреба на довербата на граѓаните, се со цел да се задоволат некои криминогизни структури во тутунопроизводството, кај откупувачите. А да се забранеле, значи, домашните сорти, што не се произведуваат во соседните држави, никаде на друго место, а ваму можело да се увезуваат, пример, грчкиот катимерини, турскиот измир,
слободно да влегуваат, дури предвидуваат со тие амандмани да можат и фирми регистрирани кои не се регистрирани за преработка на работа и преработка на тутун да можат да увезуваат. И тука ако поминат тие амандмани ќе се направи еден уште поголем хаос од ова што сега го имаме. Затоа ќе кажам решението е да се донеси еден закон за тутун кој ќе биде во интерес на тутунопроизводителите, кој ќе ги штити нивните интереси, кој тоа го направи, го има, го поднесено од страна на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, а од власта сакаат да го злоупотребат со овие амандмани, и пратејќи ја инфлацијата, скапијата во моментов, не, како да кажам, неодржливо е тутунопроизводството сега со овие цени. Значи, власта мора да размисли да излези во пресрет на тутунопроизводителите, она уште за оваа реколта да ги зголеми откупните цени. Бидејќи со овај соонос имаме огромна, имаме разлика помеѓу производствената и откупната цена. Имаме проблем бидејќи производствената доаѓа да биде на моменти и повисока од откупната цена. Во старт тутунопроизводителите работат со загуба. Во тој дел во однос на регулирање на откупната цена, бидејќи тутунот е единствена земјоделска култура која што се регулира со закон, има одреден недостаток кој што со деценија е проблем за тутунарите, а тоа е следно. Кога се преговара за откупната цена, учествуваат во преговорите представниците на тутунарите, независно како се вика земјоделското здружение, но на крајот кога ќе треба да се одреди откупната цена, воопшто не се ниту прашани дали таа откупна цена треба да стои во договорите за новата реколта. Само еден амандман може да го реши проблемот, а тоа е без подпис на представниците на тутунарите, таа цена за новата реколта нема да биде содржана во договорите. Зошто досега тоа не било како амандман предложено за да може овој проблем да се реши? Бидејќи оно што го рековте, сега е инфлација, но секоја година се случува и тој проблем и никако не може да се реши. Зошто тоа не се решава? Вака во изминатите години цената на тутунот неколку кратно беше зголемувана, додека беше ВМРО-ДПМН на власт и дојде до овие цени што во моментов се 280 денари за прва класа, 200 денари за втора, 150 денари за трета и надолу пониските класи, во кои сега ние претходно во соработка, во доступ со тутунопроизводителите и Сдруженијата на тутунопроизводители, бараја да се укинат тие дополнителни, четврта и дополнителни подкласи, да биде прва, втора и трета класа и нормално да се побара по зголемување на откупната цена на тутунот. И во нашиот предлог закон за тутун, измените и дополнувањата кој ги поднесовме до Собранието на Република Македонија, го има и токму ова да представници на тутунските здруженија бидат вклучени во преговорите при одредувањето на цената помеѓу владата и откупувачите. Да не може да се носи таква одлука без да бидат согласни и тутунопроизводителите. Затоа реков, решението во моментов донесување на квалитетен закон за тутун, кој ќе се почитува од сите страни и во моментов е алармантно и треба уште одма да се пристапи кон зголемување на откупната цена на тутунот. Истото се случува тука и со пченицата, истото е и со волозаро производството, грозјето и сите земјоделски култури и гледате дека незадоволството е веќе генерализирано кај сите земјоделци, излегува последно на протест и тие протести понатаму тој револт ќе се зголемува бидејќи на вистина нивната финансиска состојба е лоша. Рековте, може би ќе се зголемува незадоволството, но на овај протест што се случи на излезот од Прилеп, на вистина одзивот беше мал, иако имаше земјоделци од цела држава, а пак на сметка на тој протест владата обвини дека тој протест, како и сите останати што следеа, еве и вчера и предходните денови што ќе следат, дека се инструирани од опозицијата. Но она што е симптоматично во случајов е дека мал одзив на земјоделците на протести, работниците воопшто ги нема, зборувам за работници во производствени погони, значи дека е таму во ред, излегува административците, излегува образованието.
колку навистина опозицијата има можност да влијае, или ова што се случува во моментов, како една серија на протести, навистина е израз на револтот на граѓаните, кои што доправа ќе следи и ќе се зголемува. Еве, ќе кажам, поегајќи од лично моето присуство или не присуство на такви протести, конкретно на протестот на земјоделците, јас како пратеник во Републичкото собрание, кој навистина, нескромно ќе кажам, сум активен повеќе во делот на земјоделието, здравството, бидејќи сум лекар, стоматолог по професија, но застанав во одбрана на оваа тема, во обработување на оваа тема и да ја крениме проблемот да го крениме на повисоко ниво и мислам дека во тоа успеав во изминатите година и пол во парламентот. Доста се зборува за проблемите во тутуно производството, благодарение на мојот ангажман во собранието на Република Македонија и моите колеги секако од мојата партија, но сакав да ги оставиме, да не ги политизираме, да не внесуваме политика во се, и затоа не присуствував на тој протест. Секако дека ја давам поддршката на тутунопроизводителите, не се сложувам со аграрната политика и политиката во тутунопроизводството во моментов на оваа власт, но не секав да го политизирам дополнително незадоволството на тутунопроизводителите. А зошто биле во мал број, не би рекол па сега дека и во мал број, но ако се очекувало поголемо присуство, гледате секојдневно како се однесува оваа власт, како ја практицира власта, недемократски, со репресии, со закани, луѓето се плашат, а верувајте, во голем дел веќе и голем дел од граѓаните по многу прашања веќе се и апатични. Во оваа држава 30 години работите некако не одат во вистинскиот правец, кога повеќе лошо, кога помалце, кога во одреден период може би сне биле на вистинските патеки, но гледате дека не е тоа правецот кој требаше да се развиваме како една мала земја во срцето на Европа, која има потенцијали и има ресурси да граѓаните незини живеат многу подобро. Политичките елити, ќе кажам, одговорно не си ја завршиле својот дел патриотски, чесно, својот дел од работата во изминатите 30 години, и затоа сне онаму каде што сне како држава, и затоа многу често критички сум настроен кон таквите лоши политики што не довеле да бидиме на дното во Европа по сите параметри кога ќе земеме. А во моментов, верувајте, стоиме најлошо од секогаш. 111 сне на листата на Transparency International по перцепција на корупција и криминал. Довербата во судството имавме прилика да слушниме еден шамар од почитуваната амбасадорка на Соединетите Американски држави, дека само 8% од граѓаните на државата веруваат во судството, што е поразително, ќе се сложите. Потоа сне со најнизок економски раст во регионот, со најниска стапка на странски директни инвестиции. За 2020 година, ќе кажам, странските директни инвестиции во Република Македонија биле 274 милиони евра. Споредбено, само колку да знаат граѓаните, една Црнагора имало 529 милиони евра, Албанија 1,1 милиарда, Хрватска 1,3 милиарди странски инвестиции, додека Србија, која во времето на ВМРО ДПМН и по изјави од председателот Вучич, дека учеле од тимот на ВМРО ДПМН околу привлекувањето странски инвестиции, иако се многу милионски поголема, три пати поголема четири земја, од нас бевме во процентот на странски инвестиции секогаш тука, некаде во времето на ВМРО ДПМН. Денеска Македонија 274 милиони евра директни странски инвестиции, Република Србија 3,4 милиарди. 15 пати повеќе странски инвестиции. Зборува кога беа во опозиција дека нема да се задолжуваат, праја и протести, и тој 24 декември, случувањата во собранието и надворот собранието со протести,
беше за носење на буџетот 3 милиарди евра и кажува дека ние, кога ќе дојдеме на власт, Социјал-демократскиот сојуз се однесува, нема воопшто да ја задолжуваме државата. Еве ќе кажам, во времето на заминување на, од власт на ВМРО-ДПМНЕ во 2017 година, државата беше задолжена 4,7 милиарди евра и најголемиот буџет беше 3 милиарди евра кој го проектираше владата на ВМРО-ДПМНЕ. Во моментов имаме највисоко задолжување во државата 7,4 милиарди евра, значи за скоро не цели 3 милиарди евра, зголемен долгот на државата и имаме задолженост во однос на бруто домашниот производ, што е веќе неодржливо, надмина и 60% од бруто домашниот производ задолженост, што не прави апсолутни рекордери во регионот. По платите исто сме најниски и апсолутно во сите овие компаративни споредбени анализи во било која сфера стоиме најниско во регионот. Е затоа одговорност има секако власта, власта во моментов ја практикува Социјал-демократскиот сојуз и ДУИ. Си има име и презиме и тие се одговорни и треба да одговараат за лошите политики кои носат лош живот секојдневен на граѓаните на Република Македонија. Но сигурно ќе се сложите со мене во едно, а тоа е дека опаѓа довербата во политичарите. И тоа опаѓа доста брзо. И тоа не се должи само на последните 4-5 години, се должи и на целокупното работење на политичките структури во оваа држава. Присуството на Христијан Мицкоски на неодамна одржаната манифестација во Центарот за култура Марко Цепенков, оно што беше кажано таму, мене, целиот тој говор, ми остана во памет зборот дека стигнавме до крајот. Или ќе не биде, или не. Не е ни време политичарите, без оглед од која политичка провиненција доаѓа, да седнат на иста маса, да се договарат оваа држава каде ќе оди, затоа што најголемиот проблем кој што јавно, барем на социјалните мрежи, излегува од страна на граѓаните и револтот е тука најмногу, се партиските вработувања, кои што исто така беа напоменати од страна на господин Мицковски, дека во оваа држава испадна ситуацијата дека нема потреба да имате диплома, туку доволна е партиска книжка. Сигурно ќе се сложите и за ова, дека треба да им се стави крај на злоупотребите, на државните и на локалните функционери за свои лични интереси да ги користат функциите каде што се наместени, за граѓаните да имаат доверба во нив. Како вие како политичар, без оглед од која политичка партија доаѓате, би се справиле со овој проблем? Затоа што поминаа локалните избори, може би ќе има и презвремени парламентарни избори, но јасно е дека довербата вие како политичари мора да ја градите врз основа на зборот и врз основа на делата. Пока, јас во целост се сложувам со ова што го цитиравте, што го изјавил лидерот на мојата политичка партија, ВМРО да помене господинот Христијан Мицкоски, но ќе кажам дека рейтингот на еден политичар граѓаните го ценат спрема неговите дела, спрема реализираните проекти, односно што во одреден момент кога граѓаните му ја дале нивната доверба на некој политичар, на политичка партија, направил да врати онаму каде што на тој што му ја дал довербата, односно кон граѓаните. И во одреден период можам да кажам навистина дека имало периоди кога политичарите навистина работеле во интерес на граѓаните, во голем дел ги исполнувале ветувањата. Можам да кажам дека кога мојата политичка партија беше долго време на власт и доаѓањето на власт може би е полесно отколку задржувањето на власта неколку кратно на избори да победуваш убедливо. Ние победувавме долг низ на избори, значи имаше нека низа од 10 последователни победи на ВМРО-ДПМНЕ од 2015-та па до 2017-та кога се изгубија локалните избори. И уште еднаш ќе кажам, многу наврати сум го кажувал тоа дека тогаш беа
други причини, други фактори се смешаа, глобална политика и слично, што се рефлектираше и на резултатот на тие избори, но секако довербата се гради со реализирани проекти и тогаш ние, ако се сеќавате како политичка партија, излегувавме секогаш со програма на секој избори и на наредни избори излегувавме со отчет. И на тие, во тие отчети, јас многу добро се сеќавам, бидејќи знам, сум учествувал во тоа и ги чувам тие податоци, некаде програмата ја сработувавме 80-90% од тие проекти беа реализирани. И затоа граѓаните неколку кратно, значи, победивме во 2006 на избори, па во 2008, 2009, 2011, 2013, 2014, 2016 година и сега во 2019 исто во Прилеп победивме на председателските избори и на парламентарните избори победивме и на сега на локалните избори убедливо со 7541 глас разлика, што ќе кажам, граѓаните и такако добро знаат да ја ценат работата на одредена политичка структура, номенклатура, но и да знаат кој држи додадениот збор. Така да, генерално да, но не би се сложил дека не се ужива авторитет, бидејќи овие резултати што ги напоменав секако доаѓаат со доверба на граѓаните, бидејќи во одреден период кога сме имале прилика да работиме, сме работеле во интерес на граѓаните и сме испорачале резултати. Секогаш се цени испорачувањето на резултати, го дава конечниот резултат на избори. Верувам дека ќе биде така и сега. Имаме нова локална самоуправа, нов градоначалник, нов председател на совет. Верувам дека во овие 4 години мандат на локалната самоуправа ќе видиме како треба на вистина да се работи во интерес на граѓаните, што секако се сложувам ќе биде и еден многу важен дел како ќе се рефлектира тоа на наредни парламентарни избори, без разлика дали ќе бидат предвремени или редовни. Мислам дека веројатноста да има предвремени парламентарни избори е голема, бидејќи и работите во државата не се одвиваат во вистински правец, потребни се предвремени парламентарни избори, народот да си каже во кој правец сака да се движи државата, кој сака да ја води државата, бидејќи со оваа власт во моментов работите не одат. И во моментов во Република Македонија функционираат на сила се 4 изгласани кризи во собранието на Република Македонија, што самото владење на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ представува криза, продуцира криза. Тоа ми беше и дел од прашањето, бидејќи реков, ситуација да се биде или не, дали и колку позицијата, власта, дава рака на опозицијата за да можат да се решаваат заеднички проблемите. Бидејќи ние не знаеме, не сме во парламентот, затоа и вакво прашањето. Самата критика на амбасадорката на Соединените Американски држави, на критиките кои го добијаја во Европскиот извештај на Комисијата за европски прашања, е најниска оценка досега за 2021 година, иако е позитивна, најниска досега е оценета со коефициент 1,52. Секогаш била околу 2, над 2, сега е 1,52. Самото тоа кажува дека ова веќе вака не оди, дека нема напредок во пониедно прашање. Апсолутно нема напредок по ниедно прашање и она што ме прашавте дали има простор за заедничко делување? Заедничко делување, да, а во многу мал дел кога ќе немаат веќе каде или кога ќе најдат на вистина одличен предлог од страна на опозицијата со притисок со поддршка од граѓаните, кога немаат каде, тогаш по нешто, по малце ќе прифатат. Еве пример ќе го кажам, нашиот предлог во комисијата за земјоделие, во кој сум заменик член, имавме предлог за основање, формирање на интервентен фонд во земјоделието за државата да доддели средства со кои би се интервенирало во вакви кризи како што се со проблемот што беше со тутунопроизводството, со цената на грозјето во оризот и сите оние работи кои ги кажав и претходно, имавме аманман за формирање на таков интервентен фонд и да се одделат годишно 10 милиони евра за почеток
а понатаму и поголеми средства за формирање на таков фонд. Власта не поддржа по некои нивни консултации кратки, нема каде, но ајде некако, како одракав и стресена некоја сума, па прифатија 4, предложија 4 милиони евра за формирање на таков интервентен фонд, од немај каде, колку да го прифатат предлогот, ние како опозиција прифативме и така, со 4 милиони евра, бидејќи да се започне таа идеја, да почни да функционира нештото за војнина, да биде, да стасаме може би до, еве, да карикирам и 40 милиони, доколку има потреба, но сакам да кажам, во многу мал дел ги прифаќаат предлозите од опозицијата. Последно имавме на вистина издржан амандман за намалување од 50% на акцизите за горивата. Бидејќи гледате што се случува од 46 денари во 2020 година, цената на нафтата и на нафтата достигна до 94 денари. Значи, повеќе од 100% зголемена цената на нафтата за само 2 години. Манипулира тука власта, кога вели дека цената на нафтата е берзански производ и цената на нафтата е диктирана од берзата. Еве да знаат граѓаните на Прилеп, на Република Македонија, дека тоа не е така, дека 43% во формирањето на цената на нафтата, денес, кајба, ако е 82 денари литар нафта, 43% се давачки кон државата. Во време на Социјалдемократскиот сојуз, во последниве неколку години, се и тоа како зголемени акцизите, зголемени давачките по овај основ, и ние бараме намалување од 50% на тие акцизи. Ако тоа се направеше, ако не беше одбијан овај предлог наш во собранието... Сметате дека е поедноставно решение? Не поедноставно, и по практично, и по суштинско. Бидејќи со намалувањето на ДДВ-то, на даноот на додадена вредност, вие како намалите ДДВ-то, но цената пак расти. А со акцизата ја намалувате основицата, значи во старт ја намалувате цената на чинење на литар нафта. Значи, со тие 50%, ние во старт ќе добијавме за 13,5 денари поевтин по литар бензин и 9,5 денари по литар нафта. И сега граѓаните, нормално, ударот кој го доживуваат со ова нафтена криза, ќе беше секако помал. Значи, не се прифаќаат во голем дел решенијата и има критики во Европската во извештајот од Европската комисија, само ова да го кажам, дека огромен број од законите се носат по скратена постапка или со вметнување на европско знаменце, онаму каде што нема никаква врска со регулирање на европските закони. Така да, критиката е таја, од сите е очигледно дека за собствени интереси владата си ги носи законите на сила, на мускули, со поскратена постапка и не го почитува она што го нуди како решение опозицијата. Рековме дека навистина сме во ек на големи кризи, не една, туку повеќе кризи со кои што се соочуваме како општество и како заедница, но она што се наметна многу брзо, иако беше просто неверојатно кога беше најавено, а тоа е енергетската криза. Владата, рака на срце, има предлози како да се решава таа енергетска криза, а тоа се прашањата поврзани со искористување на обновливите извори на енергија, кога говорам за фотоволтаичните централи и можноста домаќинствата кои што произведуваат струја од соларната енергија да можат да се приклучат кон единствениот систем што ја носи таа електрична енергија до сите останати. Како вие, кој е вашиот став за овие две прашања? Дали се тоа реални мерки со кои што ќе се помогне или пак се само популистички? Мојот став по ова прашање е многу конкретен и концизен и одма ќе ви го кажам дека оваа влада е генератор на енергетската криза. Со неспособноста, со криминализираното работење во енергетскиот сектор, го клекна енергетскиот сектор на колена. Ова ќе го подкрепам во кратки црти, со факти, со бројки и со аргументи. За ситно партиски цели, за криминални
цели. Предпријатија како Елем, Мепсо, Рек Битола, од предпријатија кои работеле со добивка, во 2017 година Елем и Мепсо, одговорно тврдам со податоци официјални, се оставени од страна на раководството кој би од ВМРО ДПМН со 30 милиони евра на сметка или во депозити. 30 милиони евра во позитива. Во моментов, ја имате тука изјавата на директорот на Елем Васко Ковачевски од Битола пред некој ден, каде што кажа на прашање на новинари дека во 2020 година Елем има 18 милиони е 18 милиони евра во загуба, во 2021 оваа сума достигнала 28 милиони евра. И се поставува прашањето. Ако во 2017 година снимале 30 милиони евра на сметка во позитива, а сега сне 30 милиони евра во загуба, долгови, каде завршиле 60 милиони евра? Немаме нови објекти, нема вложување во енергетскиот сектор, нема осовременување, нема ветерници, нема термоцентрали, нема нови хидроцентрали, нема никакви вложувања во енергетскиот сектор, а 60 милиони евра само во ова предпријатие се потрошени или украдени во овие неколку години. Се превработува партиски во Рек Битола, во Елем, во Мепсо, фризерки, популярни беа случаи, некој, не знам, шминкерки или не знам што, вработување на атрактивни места, сето тоа доведе да енергетскиот систем, овие предпријатија енергетски, да бидат клекнати на колена од оваа власт и сега граѓаните да ги чувствуваат последиците од лошите политики. Во овие неколку години за 30% е поскапена електричната енергија во Република Македонија, но гледаме некако гордо и министерот за економија Бектеши и новиот премиер Ковачевски и председателот на регулаторна комисија за енергетика Марко Бислимовски да кажуваат дека ВМРО кажуваше катастрофични бројки дека струјата ќе биде поскапена за 30, 40, 50 и не знам колку проценти, ние успеавме да задржиме поскапувањето само на 9,74%. 10% поскапување на струјата во ваква економска криза не е малку. Но она што сакам да го знаат граѓаните на Република Македонија е повторно перфидната игра и испумпувањето на народни пари од џебот на граѓаните преку буџетот. Да, само 9,74% е зголемена цената на струјата, но, повторно ќе го спомнам дотичниот Васко Ковачевски, директор на Елем, пред само неколку дена во истата изјава кажа еден податок кој сите треба да не замисли. До сега 165 милиони евра се испумпани од буџетот на Република Македонија. Јас јавно го прашав тој председател на Комисија за енергетика, регулатор на Марко Бислимовски, чии се тие пари ако не се народни од буџетот. Нормално дека се од џебот на граѓаните. 165 милиони евра за неколку месеци, од кога е воведена ова енергетска криза, изгласана на 9 јануари, требаше да трае само еден месец, повторно после е продолжена до јуни, се потрошени за неколку месеци 165 милиони евра и вели до крајот на годината ќе мора да се потрошат уште 100 милиони евра. Значи 265 или 270 милиони евра. Тоа се огромни пари. Тоа се пари колку да изградиме еден нов блок на Рек Битола или нова термоелектрична централа. Е толку пари се крадат во моментов, бидејќи проблемот е настанат со електричната енергија, за да знаат граѓаните во 2018 година, кога Зоран Заев, Кочо Анджушев си носат криминализиран закон за електрична енергија, каде што одлучуваат да продаваат струја да под плаштот најве го либерализираме пазарот на електрична енергија и струја која чини производствено Република Македонија, Елем, го чини 50 евра, тие му ја продаваат на ЕВН за 36 евра. Јас ке прашам дали тие Кочо Анджушев и Зоран Заев своите производи од приватните фирми кои ги произведуваат, еве, Зоран Заев,
популарно е неговиот тајвар, дали ако го чини производствено 100 денари, го продава в продавница на грејаните за 50 денари. Секако не. Зошто се прави тоа со електричната енергија? Прашањето, нека си го одговорат граѓаните, а јас ќе му помогнем сигурно за лукративни цели, односно разликата од тие, од тие 36 евра што ја купува Евана, а чини 50 евра производствената цена на струјата, разликата од тие пари завршуваат во приватни джебови. Затоа граѓаните сега плаќаат поскапа струја и затоа, за да нема прекин во снабдувањето со електрична струја, плаќаме сите со испумпување пари од буџетот за набавка на скапа струја, 270 милиони евра за само 3 месеци се потроше. Но кој е вашиот став за овие две мерки? И уште една работа. Како никогаш до сега, е намалено производството на регбитола на струја, на елем. Како никогаш до сега, МЕПСО и државата, владата, е критикувана од Европската заедница за енергетика, Европската комисија за енергетика, бидејќи во месец ноември јавно излезе и директорот на МЕПСО и кажа дека МЕПСО, односно владата, крадела буквално од енергетските европски резерви струја и за тоа после плаќавме огромни пенали. За само 4 денови плативме 20 милиони евра скапа струја и пенали. Тоа е неспособноста и лукративното работење на оваа номенклатура го оплаќаат граѓаните. Ние како политичка партија, бидејќи и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски доаѓа директно од овој сектор, беше директор на најголемата енергетска фирма во Република Македонија Елем, што кажав дека е оставил со 30 милиони евра на сметка во добивка. Во многу наврати, во не знам колку наврати, сите овие години укажува и зборува во континуитет за лошото работење во енергетскиот сектор, за пропагањето на енергетскиот сектор, за уништувањето на енергетскиот сектор во Република Македонија. Секогаш се најдуваше одговор од власта, ВМРО-ДПМНЕ неоправдано критикува, неаргументирано критикува, но еве сега резултатите ги гледаме на дело. Ние и во 2020 година, кога некој се смее што му текнало сега на ВМРО-ДПМНЕ, излегува на протести по тие жештини пред регулаторна комисија за енергетика. Ние тогаш протестиравме кога никој не се соочуваше, не го гледаше вака проблемот, ние визионерски како партија го гледавме проблемот и излеговме да протестираме пред регулаторната комисија за енергетика, бидејќи знаевме и укажувавме до што се ќе дојди, дека ќе дојди до енергетска криза. Оваа енергетска криза не е увезена. Ја има во цела Европа, но не е тука увезена. Овде е проблем, бидејќи не се инвестира и се кради од енергетскиот сектор. Само компаративно, секогаш настапувам со бројки, ќе ви кажам. Во Босна и Херцеговина, во моментов, во неколку месеци има остварено 4,5 милиони евра приход од продажба на електрична енергија. Не да има криза. Србија, да не зборуваме, значи, продаваат скапа струја по 300, 400, 500 евра по мегават час. Ние само сме во криза и тоа го оправдуваме секаде е кризата. Не, не е секаде кризата. Кризата е во Република Македонија. Единствен партнер кој тука е во криза, секогаш да се Косово. Уште се тешиме со Косово. Ова власт се теши со Косово. Што мислите за овие, за оваа предлог мерка да може домаќинствата да продаваат електрична енергија, вишок на електрична енергија? Бидејќи тоа се бараше со децени. Видите, да се тоа е приказка за мали деца. Она што го кажуваат како некој проект за фотоволтаична централа, која во моментов работат на некој незино реализирање и се многу далеко од реализација, се уште, е изградба на некоја фотоволтаична централа во Осломе, бидејќи таму има проблем со новиот искуп, рудникот Поповјани во термоелектричната централа Осломи, местното население не дозволува и се противи и протестира да се врши искуп на јаглен во тој дел, бидејќи е на нивна земја, има проблеми околу тој дел и не може да отпочни ископот на руда, на јаглен, за да може да работи со јаглен ТЕЦ Осломи. И тука се пристапи кон некој решение со фотоволтаична централа. Таа фотоволтаична централа со која ја замајуваат јавноста е со 40 пати послаба моќност отколку моменталната
колку што е осломен, а осломен обезбедува многу мал процент, некаде 5-10% од вкупната производство на, може би и помалце, не ме држете за збор, од вкупното производство на електрична енергија во Република Македонија. Така да треба да направат тие 40 такви централи за да ја добијат моќноста на ТЕЦ Осломен, која не е таков фактор во производството на струја во Република Македонија. Така да ова што сега ми го поставите прашање, верувајте ве и вие да знаете, не се, се работи значи за несериозно нешто што не може да да се одрази во снабдувањето со проблем. Никако не може да го реши тој проблем. Се знае кој е решението на проблемот, тоа е модернизација на електроенергетскиот систем, вложувањето во обновливи извори на енергија, користењето на сончева енергија, но секако користењето во многу изградба на многу поголеми капацитети, а не ова замајување на јавноста дека секој семејство ќе произведувало или ќе продавало електрична енергија, ова е веќе приказки за мали деца. Предлагам да поминеме на неколку локални теми, бидејќи и времето ни е при крај, а првата е следна. Вчера се одбележуваше светскиот ден на здравството. Вие бевте дел и се уште сте, бидејќи сте здравствен работник. И како пратеник заминавте од позиција на директор на Прилепската градска болница. Ние вчера присуствувавме на пресконференција. Актуелната директорка Кети Смилевска напомена дека акутниот проблем за одсуство на стручен кадар во, болницата се уште трае, а тоа се должело не само на политиките на менеджирањето на градската болница од последниве неколку години, туку тоа било проблем со децении, заради несоодветно менеджирање за одвивање на специализацијата на лекари, кои што ќе заминат на специализација и ќе пополнат голем дел од тие работни места. Што мислите за ова? Зошто тој проблем не се решавал кога требало да се решава, бидејќи специализацијата треба да трае повеќе години, не е само една година? Како може да се надмине тој проблем сега во Прилепската градска болница, бидејќи на вистина има акутен недостиг на стручни лица, стручен кадар, специјалисти, особено во рентген службата, каде што беше кажано дека е најлош проблемот? Видете, значи, факт е и вистина е дека овој проблем е од подолго ја тангира Прилепската болница, па и повеќето општи болници во Република Македонија, и се сложувам со тоа што го изјавила директорката на општата болница во Прилеп, дека подолго време имаме проблем со недостиг на лекари и специјалисти во сите одделенија. Во порано беше акутно состојбата акутна во гинеколошкото одделение, сега е во одделението за радиологија и рентген диагностика. Утре други ден ќе биде во друго одделение, бидејќи во изминатиот период кога системски се вработувале и се испраќале лекари на специализација, одело тоа генерацијски, сега и генерацијски заминуваат во пензија, и така проблемот може да биде поакутен една година во едно, друга година во друго одделение, и се сложувам дека е голем проблем. И кога бев јас менеджер, генерален директор на болницата, навистина и тогаш се соочувавме со недостиг на лекари, специјалисти, и тука ќе кажам дека е грешката во здравствените власти во државата, бидејќи се уште не се сваќа премногу сериозно овај недостиг на лекари, бидејќи имаме некои податоци дека годишно некаде по 280 лекари заминуваат на работа во западноевропските земји. Ние мораме како држава да најдеме начин тие млади лекари кадри да ги задржиме во државата, ако сакаме да ни успее здравствениот систем, но и да функционира државата, бидејќи нормално дека столбови во една држава се образованието, здравството и нормално инфраструктурните проекти, инвестиции во инфраструктурата, за да може да се развива една држава. Така да апелирам до сегашните здравствени власти, и тоа сум го кажувал и многу пати и на говорницата, дека мораме час поскоро, вчера, а не
денес или утре да се реагира по основ на ова прашање, бидејќи навистина цели региони остануваат без лекарски кадар. И уште едно прашање кое што е поврзано со локална тема, но и од вашето минато, вие можеби малкумина знаат, бевте дел од Победа, бевте фудбалер, игравте во младинската екипа, но Прилеп бара чаре како Победа да застане на нозе. Добре, имате ли некои предлози во овој дел, бидејќи навистина Прилеп ја сака Победа да се врати на старите патеки, стадионот да биде исполнет со публика, бидејќи тоа е срцето на градот? Јас сум голем љубеник во спортот. Едно време, како што кажавте, како помлад и тренирав во младинските категории на Победа. Сестра ми беше репрезентативка во ракомет на репрезентацијата на Македонија. Татко ми, не знам, може би не знаат, поголем дел од слушателите, од граѓаните, е првиот председател на фудбалскиот клуб Победа од осамостојувањето на Република Македонија во 92 година, така да едно спортско семејство, љубеници во спортот, и ова што во моментов се случува, Победа како една икона на спортот во градот, навистина не погодува сите, и ме некако еден навивач од мали нозе на фудбалскиот клуб Победа, но и човек кој работел во спортот во одреден период, заедно со група на спортски работници, ентузијасти и прехранбената индустрија Витаминка, која беше во тој момент генерален спонзор на фудбалскиот клуб 11 октомври, во моментите кога Победа беше казнета од страна на УЕФА, ние, за да го вратиме фудбалот во градот, отпочнавме со еден проект, фудбалскиот клуб 11 октомври од трета лига, го донесовме во прва лига, формиравме младински школи, кои ден денеска гледам децата кои тогаш ги селектиравме под раководство на еден фудбалски стручњак Тони Наумовски, кој заедно со неговата школа тогаш ја вклучивме во работата на фудбалскиот клуб 11 октомври. Сега гледам тие дечиња во тој период, во 2011 година, 12-10, кога јас лично работев со тие младински категории, сега станаа име и презиме, име и репрезентативци во македонскиот фудбал, еден Маријан Радески, Давор Талески, Илиевски, Јорданчо Наумовски, една плејада на деца од тој дел, сега нормално играчи, фудбалери, репрезентативци, со доброто работење со младинските категории, што мислам дека единствениот излез понатаму, Победа секогаш била извор на таленти и во фудбалот, посебно во ракометот исто, тоа треба таа традиција во работа со младите категории. Прилеп има стручни лица, има стручни кадри, да речем има и во моментов, треба да се подобрат, но има колку толку спортски објекти каде што може да се работи со помладите категории, и тоа е лекот, бидејќи не можете вие да финансирате една екипа со 15-20 играчи од страна. Мора костурот, јадрото на една фудбалска, ракометна, не знам каква спортска екипа да биде од градот, за да бидете успешни, нормално со некое засилување, дополнување на одредени позиции каде што сте послаби за... Но тие играчи од страна секако чинат повеќе, чинат средства, обезбедување и престој, храна, сместување, сите тие работи. Затоа велам, јадрото, костурот треба да биде од градот. Сега гледам, присуствувам неколку пати на надпреварите од фудбалскиот клуб Победа. Гледам дека има млади таленти, млади фудбалери. Не е доволно тоа за враќање на сјајот на Победа онаму каде што била 60-тите, 70-тите, 80-тите, па и 2000-та година наваму, кога освојуваше шампионски титули во првенството на Република Македонија. Но сепак со едно паметно инвестирање треба да се врати сјајот на фудбалската икона на фудбалскиот клуб Победа во Прилеп. Во моментов, навистина, жал ми е, но не можам да ви одговарам што и како се случува со фудбалскиот клуб, бидејќи не сум ниту во структурите, ниту сум доволно запознаен, ни во моментов никоја раководи Победа. Знам, едно време беше со претходната локална самоуправа
директорот на водовод, јавното предпријатие водовод Прилеп, сега не знам никој ни воопшто, да, не знам, стварно на вистина не знам, се зборува дека се некој бивши фудбалер или не знам, но не знам кој е раководство во моментот во Прилеп и жалосно е она што се случува сето со фудбалскиот клуб Победа во услови кога во моментов имаме на вистина градскиот стадион Гоце Делчев добиете поубав лик, се осовремени стадионот, треба уште да се доработува, имаме помошно игралиште на могилата на непобедените, имаме помошно игралиште и во околината тука, во Тополчани, кои во времето на ВМРО ДПМНЕ се изградија такви игралишта за фудбал, што можат да се користат за тренажен процес и треник, но не можам да ви одговорам на ова прашање, не знам какви се, што сте, состојбите со фудбалскиот клуб Победа, но секако апелирам до сите кои ја сакаат Победа и од бизнис секторот и од локалната самоуправа да се застани, да се види, бидејќи како човек ја пратам ситуацијата и гледам дека во моментов голема е шансата за влез во прва лига. До година мислам со формирањето на единствена втора лига, каде што тука ќе бидат Вардар, Пелистер, не знам, Беласица, за влез во прва лига ќе биде многу потешко отколку оваа година и апелирам да се искористи, да се помогне во оваа година да се влезе во прва лига, а нормално после да се работи на формирање на една комплетна внатре структура во фудбалскиот клуб Победа, што ќе го врати сјајот на фудбалскиот клуб. Но ова не беше последното прашање. Разговаравме за довербата кон политичарите, но нешто што се случи деновиве и што е разбранува локалната политичка сцена беше неодамнешната пресконференција на еден ваш млад представник од вашата партија. Јавноста се разбранува, политичката сцена исто така, но ние како новинари бевме запрепастени и реагиравме во повеќе наврати на социјалните мрежи и преку нашите медиуми зошто политичарите ги избегнуваат новинарите. Значи, тоа се случува веќе подолго време, со месеци, може да се рече дека е и подолго. Вие не сте таков политичар, морам да кажам, бидејќи секогаш се одвивате на нашата покана и со задоволство со вас разговараме отворено. Што се случува на политичката сцена и зошто политичарите не сакаат да даваат изјави пред медиумите за тоа да биде регуларна пресконференција каде што политичарите ќе ги слушнат прашањата од новинарите и од јавноста, а и јавноста ќе дознае што се случува на таа политичка сцена. Прашувам, бидејќи последно Христијан Мицковски беше во Прилеп, но кажа јасно и гласно дека нема да има изјави за медиумите и она што сакаме да го чуеме само одговорницата. Во изминатиот период, во неколку наврати, беа тука присутни представници од централната власт, за кои што не бевме ниту информирани како новинари дека ќе дојдат тука. Значи е нешто симптоматично. Дали таа битка во однос на политичарите и јавноста се пресели само на социјалните мрежи и дали вие мислите како политичар дека на ваков начин треба да се представи еден политичар и да му се постави прашање од позиција на граѓанин и новинар на оваа држава? Први околу председателот мислам дека може би така оценил тој ден поради настанот, инаку мислам дека навистина е транспарентен и околу сите прашања и теми, дури и од повеќе е присутен во медиумите и дека секогаш бил транспарентен во тој поглед, одговорал на сите прашања. Ова навистина ме зачудува и мене, ова нешто што последно како тренд нешто се случува во градот, ова што го слушам и од вас, дека за неповикување на новинари на пресконференција или не знам на што пресконференција е таа ако нема новинари. Јас секогаш сум застапник и поборник на одличен однос со новинарите, бидејќи тие се тие кои го креираат нормално јавното мислење и тие се тие кои треба да ги информираат граѓаните за сите случувања во општината, во државата и по сите прашања. И како политичар, како пратеник, председател на Обштинскиот комитет предходно во Прилеп, како координатор на советничката група во Советот на Обштина Прилеп, оне сите политички функции кои сум ги извршувал и како директор на јавни здравствени установи,
секогаш сум бил транспарентен и секогаш сум бил достапен за новинарите и сите мои настапи биле со покана до сите новинари. Одма ќе кажам, значи, нешто најнепопуларно и најнеблагодарно е да се замериш со новинарската фела и секој му порачува на сите политичари еден совет дека не му треба чопка и баш со вас новинарите, бидејќи тука не може да се излези победник во битка со против новинарите, не треба да има таква битка, бидејќи вие нормално си ја вршите вашиот дел од работата, вие сте професионалци, треба од тоа живеете и нормално треба да бидите испочитувани. Околу тој настан сакам јас кратко да искажам еден мој став, она што го кажавте со пресконференцијата на новиот председател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН во Прилеп, Христијан Туневски. Навистина, и кај мене разбуди еден револт, како човек пред се, бидејќи ќе се сложите со мене, со она што ќе го констатирам, во Прилеп, во изминатиот поред, во изминатиот месец, ни беа присутни и председателот на државата Стево Пендаровски и новиот премиер и председател на Социјалдемократскиот сојуз Ковачевски. И новинарите, не свойствено за мој вкус, да речам, не најдовте може би некој го прашал сега, јас тие пресконференции не ги следев во целост, но не, треба да ги следев. Да, не, ги следев, но не во целост, не најдовте за сходно да му поставите вакви суштински прашања по кои јаве денеска разговаравме, за пример, за тоа зошто производство на цена на струјата е 50 евра, ја продавале за 36 евра, претходно денес 41 евро, значи со разлика од 10 евра, зошто 270 милиони евра се испумпуваат од буџетот на Република Македонија пари од граѓаните за плаќање на скапа струја, зошто не се произведува струја во рек Битола толку колку што се произведувало низ годините, зошто се оставени со толку загуба и каде завршиле 60 милиони евра, она што сето го зборував, и за многу аномалии и прашања други во државата. И сега, дука не генерализирам конкретно, некој новинари отидоа толку далеку што овие прашања не му ги поставија на председателот на државата, на премиерот на државата, му ги поставуваат на еден млад, нов председател на младински политички огранок во Прилеп, му поставува прашање зошто, што ќе направиш ти за да не се иселуваат младите во Германија, ви се молам. Значи, имате тука председател на држава, ќе спомнам, Стево Пендаровски, кој во една прилика на еден самит на председатели изјави, ќе цитирам, да не бев председател на Република Македонија, јас ќе си заминев од државата. И ова, никој од новинарите што бевте таму, не му го поставувате прашање на председателот на државата, му поставуваат прашање на Христијан Туневски, председател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН во Прилеп. Мислам, малце невкусно и на основното прашање ќе ви одговорам. Не, основното прашање е следно. Зошто еден млад човек да влезе во политика? Ние тој одговор не го добивме на таа пресконференција, бидејќи оно што беше кажано од представникот беше дека Унијата на млади сили е за забави и за дружење. Не ми смета, може би така го сваќа тоа, но да се влезе во одредена политичка партија без јасен став зошто и како, тоа е многу јасно зошто се влегува. Не би се сложил дека е така, но токму, ја ви кажам то, за себе. Не, токму, извини само ова, токму и заради тоа разговорот го започнавме за партиските вработувања, разговаравме зошто се уште има партиски вработувања и на крајот рековме дека констатираме дека се губи довербата во политичарите. Но на ваков начин нема да се зголемува довербата, ако се продолжи. Пред се со партиските вработувања. И ако не се стави крај на иселувањето на младите. Да разграничиме со некој дел од работите, да го искажам мојот став по основ на тоа прашање. Значи, партиски вработувања. Тука треба да се направи една дистинкција, што значи тоа и докаде да се оди со тие партиски вработувања. Секоја политичка партија пред избори излегува со собствена политичка програма и со своји ветувања до граѓаните. Ние како политичка партија во своите структури, комисии, тела,
имаме навистина квалитетен кадар кој, со кој работел на, таа, на изготвување на таа политичка програма, со која ние, како политичка партија, сне излегле пред граѓаните и сне кажале, ние во мандатот од 4 години кој ни го давате, ќе ги спроведеме, ќе ги реализираме овие проекти, ќе го направиме тоа, тоа имаме и тоа. Капацитет. Имаме капацитет, имаме и кадри. И нормално тие кадри кои пишувале политичката програма на партијата, доколку не се во структурите, државните, локалните структури, нормално треба да бидат вклучени, бидејќи тие напишале програмата, тие го дале ветувањето до граѓаните и нормално треба да учествуваат и во нивното спроведување, односно реализација. Но, се сложувам и мене ми смета партизацијата до, како што велеше бившиот премиер на државата Зоран Заев, од чистач до министер, секе кажете му дојде Зоран Заев, ке јаде живи луѓе и секе биде сменето од чистач до министер. Таквото политизирање на државата го осудува. Значи да се задржат квалитетните кадри, да се задржат луѓето кои си ја знаат својата работа, си ја одработуваат чесно својата плата, тие луѓе треба да се задржат и не треба да бидат менувани заради тоа што биле членови, припадници или па не биле членови на ниједна политичка партија. Имаме и такви случаи, луѓе не сака воопшто да се замешуваат во политички партии, треба да бидат искористени. Јас можам за себе си да кажам, во политика може би влегов случајно, но сепак со идеологија, со желба да го мојот елан, моето знаење, мојата желба за правдина, истерување на некоја правдина, некоја бунтовност, да ја насочам колку што можам да помогнам за доброто на моите сограѓани, на моите сожители, на градот, на државата. И тоа до сега, како сум го правил, може да оценат граѓаните. Јас лично се гордеам со тоа што сум го сработил кога сум бил назначен на места на кои сум ги извршувал функции директор на јавната здравствена установа Здравствен дом, на општата болница во Прилепа, иначе сум доаѓам, знаете, од приватното здравство, имам собствена стоматолошка амбуланта со сопругата, работиме заедно долги години. Успешно. Така да, уште еднаш ќе кажам, во моментите кога сум имал, јас лично, секогаш треба да одиме со примери од себе си. Јас лично, кога сум практикувал раководни функции, не сум вршел такви партизирања, еве, знаете и вие, во болница Прилеп тогаш и членови и функционери партијски на Социјалдемократски сојуз беа на одговорни позиции. Еден куп со работници што ги имав во правниот сектор, финансискиот сектор во болницата или во здравствениот дом, искрено не знам воопшто дали беа и членови на некоја политичка партија, да, може би биле и членови на Социјалдемократскиот сојуз. Беа. Голем дел од лекарите да. Беа членови на Социјалдемократскиот сојуз, па идниот градоначалник беше началник на одделението за ортопедија, на болничкиот дел од одделението, така да мислам дека треба да се прекине со оваа вулгарна партизација, и тој што е кадарен да се работи својот дел од работата. Но, сепак да расчистим она што го кажав на почетокот, секоја партија излегува советувања и тие ветувања ги дали некои луѓе, некои стручнаци во одредена сфера и тие луѓе, нормално, ако не се вработени, треба да се вработат за да го спроведат тоа што го ветиле. Заради тоа ја добиле довербата од граѓаните. Но уште еднаш ќе кажам, ги осудувам политиките на политичари како Зоран Заев, што кажува, ќе јадеме живи луѓе од портир до министер сето ќе лети. Значи тоа е вулгаризација и тоа не го поддржувам воопшто. Останува да ви се заблагодарам на разговорот, на интервјуто. Сметам дека беше навистина конструктивно и интересно. Јас навистина бе внесена во интервјуто, дури не видов дали има некакви коментари на Facebook, но доколку има одредени прашања во знакот на транспарентноста, ние ќе ги доставиме до вас. И се надевам дека следното гостување ќе биде навистина. Ви благодарам и вас и со задоволство секогаш одговарам и ќе одговарам на вашата покана за гостување во вашата медиумска куќа. Благодарам. А ние продолжуваме со програмата, останува уште малку време, продолжуваме и со спортските теми и спортскиот журнал.
како да поголеме обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.